Тримесечно бебе од Штип е заболено од магарешка кашлица. По 10 години, ова е прв случај кој е регистриран во градот под Исарот, велат од Центарот за јавно здравје. Болеста на бебето е дијагностицирана на детското одделение во Штипската клиничка болница, од каде што е упатено на лекување во Скопје. Повеќе во десетина години ние немаме регистрирано пертузис или магарешка кашлица, позната кај народот. А еве сега ни се поврати тоа заболување со еден нов случај, едно тримесечно дете. Меѓутоа, ние имаме само пријава од детско одделение од клиничката болница Штип. Станува збор за исклучително сериозно инфективно заболување. Лекувањето трае долго, а може да предизвика и фатален крај. Во имунизациониот календар, вакцината за заштита од магарешка кашлица или пертусис е задолжителна. За ова заболување има вакцинација, вакцина, тоа е трипла вакцина за дифтерија, тетанус и пертузис, заедно се убризгува на возраст на детето кога ќе наполни 3,5 месеци се дава првата доза. Ово дете и да се требало да се вакцинира, немало возраст за да биде вакцинирано. Пертусис или магарешка кашлица се пренесува преку кашлање или кивање. Обично започнува како настинка со течење на носот, умор и покачена температура. На бебињата им се потребни неколку вакцини за да стекнат заштита од болеста.